Да. И работиме, шо прети ви? Еве, добар, добар. Јас сум во Берлин тука, па стоам на улица пред ресторантот со некои парламентарци, имаме ручек. И те сјавив, викам, дајде ти јам на тебе. И ми го даде бројот, веднаш после тоа гледам тројца Скопјани тука, во Жити, се ги гледам тука, 10 минути изгуби со них, слушай. Од каде до каде? Тројца абе, луѓе од Скопје случајно да ги видам тука. Абе видиш ли како е светот мали да бе онлайн? Абе стварно е мал бе. А ти евам. Ти как си, добар? Одлично. Е, види вак сега, значи јас те барав еднаш запти мината недла, ти знам беше на пат, ние во гужва. Добро, денеска пативме таму 5,5 милиона колку треба. Зашто ова? За акција нош. А, за акциите, добро. Значи тоа јас ти кажав на Верица, а на Зорица. Тоа е, ќе ги држиме тие пари од сумата што ни должите на крај. Не, не е проблем, не е проблем. Тоа не, ама да знаеш, дека не е, се уште околу 280.000 евра се должи за тоа. Нема проблем, така шефе, што... на ту тему, нема проблем уште. Не, мислам, сакам да знаеш дека тоа е коректно од наша страна. А, чекай, последни... и од една и од друга, поинако не може да биде меѓу нама. Вака се, шефе, за другото, ајде, без многу да се мислеме, ако ми кажеш дека ова е прифатливо, можеме веднаш да започнеме. Значи, ние стигнавме до 2,2 милиона евра. Дали, нашата понуда би била следната, 2,4 милиона евра, значи за 51%, али тоа ќе зборуваме цена по акција после колко е, од кои 900.000 значи жирално, 1,5 во кеш, од кои 10 месечни рати, али што повеќе во прва рата да може, например, дали 200-300 во прва рата, и другото во 10 месечни рати. Може ли да ми дадете простор да се изјаснам до... Кога се враќаш ти ден? Се враќа ме петок, сабота. У петок, сабота. Или ќе ме бараш, или ќе те барам у петок или сабота. Аха. И ќе се договориме. Важи. Ама значи не е голема разлика од тоа што дискутиравме сега. Јас со вас не многу да правам спогодби овако, онако, тука нема што. Да. Значи може да причамо за све, со вас нема многу спогодби. Ние треба пријателски да извршам да, секоја работа. Добро, јас. Натаме, ту нема да или не. Значи, мислам, сматрам да сме блиски и не сме за денеска. Да. Миги тоа знаеш. Добро, јасно. Миги тоа. Ја имам видено многу добро од таа партија, од тие луѓе. Добро. И од сите вас, значи комплетно као тим, према тоа нема тука сакам не сакам, можам не можам. Да. Е, само мора да ја запазиме процедура, рецимо, ја тоа сакам да го купам преку српски фирми, да не почне таму да паламуде после, разумеш ме нешто? Не, биса, да... тука тоа е друго прашање, ќе треба дозвола од Народна банка, од тоа, така, но ќе треба така, да го измислиме добро, нели, формалниот дел. Така, така. Ми тоа мислам дека тоа 9000 ќе помине кај говернерот. Добро, добро, добро. Ванишниот дел. Добро. Не, нема што кај говернерот да помине или да не помине. Не, сумата како сума, ќе помине. Мигуто, значи, не чуваш еднаш, 9000 жирално, тук ќе зборуваме после за другите детали, дали да ги купеш акциите во офшор фирмите или да ги купеш само акциите на Македонска банка, ама тие се детали за кои ќе најдеме договор, ако најдеме договор за ова. Добро. Не е спорно другите финеси и детали, мислам, тоа сакам да ти кажам. Добро. Значи, уште еднаш, 1,5 од кој еве, да речеме 300-400 во кеш. Во старт, добро, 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 не, и другото 10 месни не мора да говорите ништо. Да, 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 јасно, јасно, јасно. Добро, добро. Овако, до сабота ќе се слушнеме да ваши, ја бараш и те бараш. Време, во меѓувреме, ако треба некоја консултација, пак на овој број или... Не, не, само со вас, на овој број може да ја барате кога сакате, али пази, кога не сум ја у канцеларија. Никој не се јавува на него, да знаеш, да. Тоа е мој директен телефон. Не, зборот ми, ако имаш потреба, порано ме контактираш. Преку Зорица нека ми пушта SMS. Не, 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 нема проблем, па ја директно ќе ве барам на мобилни, па ќе ве барам. Не, можно е да не дигам, можно е да не дигам, оти во сум во состаноци. Ама мој број го видите. Ос мобилен ќе ве барам. Можно е, можне, ама ако имаш проблем, прати ми SMS порака. Прати ми порака, тоа ми е збор. Значи, било што порано, прати ми порака. До сабота ме чекате, до сабота не одлучувате ништа. Сега е топка кај мене, така ли е? Топка е кај тебе, али ако ти си спремен порано да тргнеш, ние сме спремни, тоа ми е збор. Ве разбрав, хвала лепо. Океј. Најкасно до сабота се слушаме. Океј, отцо. Ајде, пријатно. Да. Ало? Е, да. Еј, морав да цјавам. Да. Од австралскиот број цјавам, новој број, така што нема проблем. Аха. Слободно може да зборуваме. Нема теорија да не слуша, тоа сум во Германија ако не слуша. Да. Се слушам сега со овој, Нини, од Србија. Добро. Јас сум излезен некаде, бај дај. Се враќам. Да. Вака сега, не даде ни да ни не. Меѓутоа, моето чувство е дека ќе прифати. Меѓутоа, замоли уште еднаш до крајот на неделата, треба до петок сабота, требало да виде, мислам се, знаеш, не каже да, не каже ни не.
ама почна зборува за преку кои фирми би одело тоа, како би било да провери регулација во Србија, веќе најверојатно ќе треба биде српска фирма. Али останавме на тоа, значи 2,5 милиона евра за 51%, или тоа ќе обрачунат во бројна акции, од кој 1,5 милион во кеш, од кој 300 до 400 евентуално, значи унапред, а другите е 1,2 милиона во 10 месечни рати, а 900,000 евра жирално. Е, сега и он самиот спомна, вика, јеби го, вика, може би овој говернерот Трпевски ќе ми прави проблеми, не знам. Мислам дека ќе прави. И он самиот спомна тоа, не знам. Да, мислам дека ќе прави, особено ако сумата е слична со сумата на овие, а ние така го правиме, нели? Е, па не е баш така, 400,000 евра повеќе. Овие нуде е 500,000. Ама, рачунете дека овие ќе изедат со поголема сума, тоа им е само почетна позиција, најш. Е, па добро да ќе одеме и ние нагоре сај. Да, да. Ќе оди он нагоре на сметка на кешо што ќе паѓа доле, тоа е тоа. А, меѓу тоа позитивно ми звучи, тоа сакам да ти кажам. Добро, добро. Океј, ќе се видиме. Да, кога треба да му кажеме? Не, он ќе се јаве до петок, ама каже дека разгледувал што некој работи, само ли до петок. Добро. Викам, нема проблем нини. Али зборот ми е дека сум 90% сигурен дека ќе прифати ова. Сега може се врати назад, ама ќе видиме. Добро. Али не кажа ни да, ни не. Мислам, ни за сумата ништо, не сакаше да зборува за тоа, само вика дај ми до петок да видам некои други работи, па после ќе ти кажам што е моја позиција. Ало? Те слушам. Еј, добро. Мора од специјални броеви да се јавуваме се, што да правиме? Како? Викам, мора да се пазам. Да, се разбира. Ова е тука некој тотално не покриен, да, од набор броја, така што можам комотно да зборувам, мислам. Сигурно. Би требало е те несрекни да сме да се случи нешто. Вак се, Јоцо, значи ние установуваме на тоа, се на тебе чекам да кажам да слушам твоето мислење, нели каже до петок сабота ќе слушнеме. Не, во сабота денес ќе се договориме, да. Значи денес ќе денес ден кога треба да завршиме. Овако. Значи твој стави. 2,400,000. Добро. 900 веднаш. Ало. 500? 900. А 900 жирално, да. Да? Жирално веднаш. А остало да буде на 10 еднаки крапи. Е, са не, останото мислатме, например, 200-300, ако може веднаш, и другото за во рати. Чекай, може ли 200 веднаш, а оно да буде уместо 10-11 рати? Абе, Јоцо, за тебе може, знаеш, не одлучувам сам, меѓутоа, сам море и ние да биде, што знесо до мене, треба да бидем флексибилни, така што не можам јас да ти кажам, меѓутоа, еве, јас... Чекай, ако вама за густ, да треба пре. Аха. На таа тема не треба да разговарам, обшто не е ни важно што сме договорени. Разумеш? Да. Значи не дај, али ја ипак хочу да имам едно оступницу, ако да си имам темелно цврсто направен договор, разумеш? Да. Ето така. А види, би било за мене на пример, мислам би било прифатливо. А 900 значи жирално. Веднаш ми дали. Кажавме тие ќе разговараме после деталите, от има некои офшор компании, дали ќе купеш офшор компаниите или акциите, ама тоа се детали за кои ќе дискутираме. Добро. Кога ќе дојде време за тоа? Да не зборуваме сега, меѓутоа значи 900 жирално, или значи мој предлог би било уште еднаш, 300 да биде значи кеш веднаш. Ало? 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 Да, чувам се. Ало? Те слушам. Е, нешто се губи линија. Да. А, добро, значи еве, значи 900 се договоривме. Е сега. 1,500, од кои? 1,400. 2,400. Не би отсо 1,500. 1,500, да. Право си шеф. От кои 300 би биле, значи, веднаш во кеш? 200 могу однак. А? 200 могу однак, немој 300 метер. Не можеш 200, а? Не можеш 300. Не могу, 200 могу. Добро, 200 значи веднаш. Така е. То станува 1,400. Добре, колко останува? Ќе обрачуваме 200 веднаш и остало на 10 еднаки крапи. Јоцо, а може ли 200 и после плюс 10 метер? Значи 200 веднаш, 200 после месец дена. Добро. И тоа останува можеме да 1,100,000, останува 110 по месец. Може. По тут пута 10 месеци. Може. Можеш така? Значи 200 може. Веднаш, 200 после еден месец. Не може, завршено. И 110 пута 10. Така е, може. А за деталите ќе разговараме. Добро, Јоцо. Е, само када се видимо, кажи ми. Е па што побрзо, кажи ми, што побрзо. Само овој пат јас и ти и може и Борис ќе донесам. Кој сакаш, тој? Добро. Али ова да остане стварно нема потреба никој друг за Маријан, за тоа нема потреба никој друг да знае. Ово е више дефинитивно, тако? Дефинитивно? Добро. Шефе, нова може? Добро, е овако. Ја ќе папирологију да припремим. Кој ќе ти биде, извини? Ќе биде Југоремедија и Медела. Југоремедија од каде?
Од Зренјанин. Вране? Зренјанин, Зренјанин. Добро, а другата? Друга е Медела из Врвас. Се, ја ќе деталја ти дам сутра, не, сутра или евентуално среду. Добро, а кој ќе биде контакт човек тука, на, ке имаш некој, пак Зорица ќе биде, кој ќе е Буткопер? Пак Зоре, само Зоре. Значи ти информирај Зоре, јас и она да се сретнемо утре. Добро, само да ви кажам нешто, како ќе биде. Ќе дадам и 3-4 македонски фирми с по 5% да може да се пренесе. Да. Сукцесивно, разумете ме? Да, да. Е, тако, и тоа ќе може од утре да почне се работи. Да. Е, тако, договорно поздравам. Тоа може, е сега, јас и ти кога ќе си во Ниш пак? Ја во Ниш ќе бидам у среда. У среда, предходно, кај си во... Во Врбас, во Медела тамо. Каде е тоа? Не знам точно каде. Подалеко е така? У Војводина, Војводина. А Војводина? Да, да, скоро до Суботица е тамо. И ноќа сходам тамо, утре ќе видам тамо, во вторник на вечер доаѓам. Но, значи ние може евентуално среда, четврток среда, да се видиме, али ќе договориме за тоа. Меѓутоа битно е Зорица да знае да ги брка оперативно работите и да почнеме тука се што треба, барање, договорнерот, се до тоа. Никој тоа више не смее да го знае. Да. Само ја, ти и Зоре. Да. Е, така, договорам. А може сукцесивно. Океј, ќе договориме, по телефон си достапен, така? Секогаш. Добро, океј, Јоце, баш ми е мило, се слушаме само напред. Ајде, шефе, пријатно. Али, Вакси, имам добри вести. Ја се слушнав со овој. Попладне во некаде кај 6-7 сата беше. Вака, значи он прифаќа 2,4. Добро. Значи за 57%, од кој 900 000 ќе префрле жирално и 1,5 ќе префрле во така, во готовина. Е, сега, од тие 1,5... 900 000, колко е тоа? Што, колко е? Колко е тоа 900 000? 50 милиона? Тоа е около 50 неколку милиона, да. Е, па како ќе го правдаме, зашто даваме на него, не на овие други тие, а тие 400-500 милиона? Тие 500 дава добро никога, да. Да. 500, ама мислам име тука флексибилно сега, нема тука, ако треба да се зголемува, ој ќе ја зголемува, не, да, да, јасно, не е проблем тоа. Не, мислам дека сме окей. Е, сега, за деталите не зборувавме, мислам и по телефон многу, меѓутоа ќе решиме сега, дали како и как ќе тече тоа понатаму, ќе видиме, меѓутоа, генерално прифати, значи, од тие 1,5 милион што се во кеш, он предлага вака, вика тоа е најмногу што може да направам, 200 веднаш. Јас инсистирав малце повеќе, ама вика тоа е најмногу, 200 веднаш сега, 200 после месец дена. И тоа е веднаш, нели, по подпишување, мислам. 200 после месец дена после подпишување и 110 пута 10 месеца. Понатаму. За мене мислам дека е прифатливо, размисли вечерва, дај ми зелено светло утре и да започнеме што побрзо да урешаваме тоа. Ако веќе не ти е уште сега. Прифатливо, прифатливо, ајде. Значи да почнам утре, така? Значи за 12 месеци целосно ќе се покрие. Па да речеме 10 месеца од моментот на подпишување, 11 месеца од моментот на подпишување, да. Така. Ако подпишеме во ноември до јануари. Добро, оке, прифатливо. Да. Не, види. Мислам дека е сосема добра понуда. За ова преходното, како он дава ли фирање? Па види вак сега, јас не сум се, значи, поради тоа што сум бил на пат, не сме се видели две недели и плюс од кој ги купа тие 3,5% во банката, му кажав да ги задржа се одека, да му биде како гаранција. Да. Од тие рати што не ги дојаш до сега, така што... Сега, а, ходе... Е, тоа, последна рата може да му биде гаранција, не... Да, добро де, ама и не сум, добро де, не праве проблеми, како и да не праве. Последните две недели, не, јас не сум имал време да ги видам, бејќи на пат бевме. Така, добро. Така што утре ќе го видам, добро. Не, не, мислам, не, нема никакви индикации дека имаме проблеми. Тоа ми е зборот. Добро. Така што мислам дека е сосем окей понуда. Вака, како одма да алармираме, како да направиме сега? Се любеш да направиме. Е, са, они тука треба сега будка таа процедура. Не можеме ние... Не знам како тече процедурата сега. Значи, они, што треба? Банката треба да го извести говернерот дека е најден купувач. Треба согласно од акционерите, значи треба да направиме сега... Да не ни преземе некој мелеч. Он некако... Банката стави одма да пушти утре се бале, ја му на боја вечера, а... Не може банката, треба прво овие да дадат некоје... Ето, дај речемо. Да. Овие треба... Што побрзо да даде, да не... Не, вакше утре ќе се видам со Бајаджиев и со овие, да ми кажат кои се постапките за понатаму. Ќе се видам после со човекот ново и нини овде во... Слушай, на Бојаджиев, уште некој време да не му кажуваме.
Некој треба да ми каже каква е постапката. Некој треба да ми каже каква е постапката. Што кој се чекува да постапката е следна. Ако имаме договор некаков, одма треба да го испратиме на Народна банка за да види дека нешто се деша. Добро, што немаме такво нешто? Треба да го имаме. Или тој веднаш да поднесе варање до Народна банка уште утре неговата компанија. Добро. Најбоље е тоа, одма да поднесе варање у текот на утрешниот ден. Макар и некомплетно, а наредите се. А нели треба прво нашите собрание на акционери да даде согласност прво? Како он може да донесе барање пред ние да имаме согласност? Нека поднесе от екипезија на Верчевој. И да не може, нека поднесе. Добро. Еве кајки, зборам со Јасмина кој е така, ама не знам ова и па да не го изревултираме, не знам се што да правиме. Кога да не изревултираме? Марија, да не почне да зборува. Не, бај, зборувај, ама, еве јас ти кажам, јас не знам тие работи горе доле, знаеш. Не е проблем, јас ти му кажам, овој нека да остава... Да има меморандум некој така да има, ама ако нема, пошто ние нема време да губиме, он утре нека поднесе барање, он не може утре да поднесе комплетно барање. Да. Сакаш, не може тоа утре да го направи, треба не да даде да се подготва за комплетно. Добро, може само известување, да кажа дека во разговор со представници на акционерите кои представуваат лозински пакет, дека постигна согласност и во текст постапки се откупа 57% од тоа етап за... Ви го поднесам барањето и ви напоменувам дека во текот на наредните денови барањето иде комплетирано. Комплетирано, окей, може така. Значи, прелиминарно известување дека е донесено начелна согласност и дека многу во наредните денови очекуваме да се формализира процесот. А во меѓувреме да свикуваме собрание на акционери и се до тоа да се тече како постапка. Затоа да викам, не можеме Маријан да не го известиме, мора да биде во текот.